Co by nabylo, Dimko? Ten Hanďa mi je jedinic. Mora nekada da ima živ čovek. Živi sa deca, tak i vidiš. Ko ste vi? A? Koje dovlečko ovo apustelije? Očko? Ko je? Čudno. Cijel den Gibara me poreka, od djecata ni traga. Vele. Ti ti vide podobro, ti vidiš. Trebaše da ostanem tamo u šumata. Ja zimam biljeta s vas. Volčko! Volčko me sedi. Ja strgnem pum od njegov. Zavitkajte se. Hajde. Volčko, hajde. Se plašam da je kiklop. Što je to kiklop? Učitelot mi je dade knjigata Odiseja. Tam kiklop od Полифем ги затворил другарите на Одисеево на пещера и ги јадел еден по еден. И имал едно око. Мајчичке мила, па и ово е со едно око. Види ли колко е страшен? Да, ама на тој окото му било на средина од челото. Затоа лекува босилка.
за да може после да я изяде. Хайде. Хайде, легнувайте. Сонът ти е закрепне. Хайде. А утре ще видим кой сте и защо сте доведени. Зигнахме во секое катче. Игла да беше до сега ќе ја најдете. Не шуди рекава да не сврли до сега ни едно тело. Утро ќе викнеме Нуркачи да ја пребараат реката. Пред две години овде кај се удави овчарот Спаса. Реката телото ги сврли дури по 2-3 недели. И што изврли? Не се познаваше дека е човек. Утрите деца. Барем да ги закопавме, како што е ред. Каменон. Водата. Внимавај. Петре, се ухлеви. Посилк. Умре. Волчко. Волчко, значи... Нека од децата се удавила. Кој знае што се преживеале. Добро е, добро е. Добро е. Ги спаси. А? Добро е. Инако девојчето до себе ти беше мртво. Хајде. Добро е, добро е. Што не спиеш? А? Мислев дека убиваш Босилка. Будалче. А. Будалче со ваква. Зошто не кажи веднаш? А? Боли? Си имал среќе. Си изчашил во сглобот. Седни. Седни, седни ќе наместиме. Седни. Девојчето, се вика Босилка, а? Да, Босилка.
Я слушнав пред малко. Така. И велиш, сте дошли по реката. А кой е Петре? Петре, што се удавил во реката, а? Јас сум Петре. Падна во брзакот, ама не се удавил. Сите сме тука. Така, така. И што? Мора да сте храбри, храбри деца. Сте имале многу среќа. Така. Ќе биде добро. Ништо, ништо, ништо. Е, така. А сега на спијање. И утре ќе ми разкажете што се случило. А Босилка, како е? Босилка, Босилка е добра. Добра. Ќе биде подобро. Малку истоштена, но ќе биде подобро. И в село беше болна. Докторот рече дека ќе умре ако не се лекува. А, докторот, тој ништо не знае. Хајде, хајде на спијање. Што ти е, Лиска? И денја и ноќе низлозени се плет. На истина, што му е на кучева, а? Стара е. Во последно време нешто многу чудно се однесува. На Смиле Шумурот му рекав да ја отеп. Ќе не куртули и неа и нас. А, нема што да ја тепа. Ајде, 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 ајде кутрата. Ајде. Душата и така в нос ја носи. Ќе си умри самата. Греота е да ја тепа. Ајде, ајде, Лиска. Петре, Петре, разбуди се, Петре. Дивот човек го нема. Треба да бегаме. Зошто да ме будиш? Ми се спие. Стани, дивиот човек не е овде. Да сториме нешто. Но што треба да сториме? Зошто да бегаме? Повиде колко е страшен. Сигурно ќе не изеде. Што ти е тебе? Се премрел од здрав. Тоа е некој осамен чичко што живее во планинава. Прво ја спаси Посилка од сигурна смрт. Второ ми ја плива за ракава и сега помалку ме боли. Ако сте будни, хајде станувајте. Треба да се работи. Влечи го. Станувај, станувај. Да видам раката. Како е? Е боли? Малку. Малку. За 2-3 дена ќе ти помине.
Тебе те боли нещо, а? Да не си глуп. Ако се вика, ой? Стоянчо. Како? Стоянчо. Стоянчо. Гледай го ти како со мечки да се борел. Целиот драпаници. Земи го ова. Измачкай го овде, а и себе си. Ти, како се викаш? Анѓа. Како? Анѓа. Анѓа. Хајде, облечи го ова. Да видам. Абре, вие, како да сте водале војна, а? Хајде сега, раскажете ми, како стигнавте до тука, а? Ама без лаги, без лаги, а? Бевме на сплавот, кога фатине времето. Салата се скина и заминавме порека. Само толку, а? Јас добро ја познам реката и брзаците. Ни железен сплав не би можел да издржам. Петре? Овде сум. Анѓа, Стојанче. Анѓа. Анѓа, Стојанче, сите сте тука, сите. Треба добро да се одморите. Добро. А ти да оздравиш. Е, после, јас ќе ја водам село, важи? А? Како си добар ти, стрико. Така. И побегнавте на реката, а потоа цела ноќ, цел ден и уште половина ноќ талкавте горе низ планињето, а? Сакаме да не одведеш дома, стрико. Дома? Знаете ли ви колку сте далеко од оде, а? Најмалку 30 километри. Планина, шуми, брзаци, а и босилка не е добро. Босилка треба да закрепне добро. Е, тогаш ќе видиме. Нико? Да. Сигурно некој ќе не повара од селото. Овде? И ти еден здрав разум. Не би помислил дека сте отишле толку далеко. Ќе ве бараат околу реката, по реката. А, велите, сплавот се скрши. Штом скокнавме на каменот? Ќе мислат дека сте се удавиле. Никој не успеал да ги помине брзаците. Дива е таа река. Јас и Петре можеме да тргнеме в село. Ќе ни го покажеш патот. Ниче коро од овде. Каде? Каде? А? Каде? Знаете вие, планините, или се гостат овите? Мораме. Треба да одиме на училиште. Види го ти нега! Види го! И побегне на смртта, сега школото му било важно. Ha ha ha!
Не сака да не одведе дома. Нешто ми е сомнително. Рече дека овде не стапнала човечка нога. И мене не ми се седи овде. Баба е загрижена. Но тој најдобро знае што да правиме. Ја спаси Бусилка од сигурна смрт. Гледаш дека се грижи за нас. Јас не му верувам. Синоќа мрмореше. Чув, сака да не остави на волците. Треба да го слушаме. Изгледа малку страшен, но мислам дека е добар. Добар? Погледни му ги вегите. Лузната на лицето. Страше разбойник што се крие во дивината. Најдобро е да избегаме. Поден лесно ќе го најдеме патот во село. Не мрдам одовде додека не е речо самениот. А такви разбойници има само во приказните. Да избегаме кога ти велам. За неколку часа сме в село. Лаже кога вели дека селото е толку далеко и дека нема пат. А Босилка, на грпли ќе носиме. Не ќе оставиме. По неја ќе дојдат селаните, учителот и другите. Овде треба да се работи. Ајде, губете ова кокошка. Со неколку дена за доцнување, го започнуваме нашиот прв час во новата учебна година. Никој од вас не се израдува што се продолжи распустот, зашто причината е тажна. Денес со вас по клупите треба да седат Петре, Стојанче, Анѓа, а Босилка уште една година безгрижно ке трчаше во училишниот двор. Како и вие, и јас верувам дека се живи. Тоа од срце го посакувам. А ако се кријат некаде, ако крај река или по околните ридови се играат Робинзони, предлагам за укор да не им го оправдаме овој изостанок. Се надевам дека не се случила трагедија. Нешто ме тера да верувам дека се живи, дека се случило чудо. Така е. Така е. Така е. Хајде се ги лепче. Така побрзо ќе ја оздравиш. Че сега треба да се работи. Магарето и козите и на пасење. Кога сонцето ќе биде невисоко, ќе се врати за учет. А Анѓа ќе сготви нешто за јадење. Петре, Петре, ќе помогнеш, а? Како е раката? Те боли? Помалку. Виш трека кога не најде, но ќе помрна. Утре, утре ќе одбрзам. Сега, вака. Јас ќе одам да го собирам сеното. Ако ви затреба нешто, ќе го пратите во Олчко.
Пажи, а? Се припремам за зимата. Та овде брзо доаѓа, снегу знае да падне во октомври и нема кревање до април. Боселка, хајде. Оп! Кога ќе си одиме дома, стрико? За неколку дена. Боселка се уште слаба.